Втор ден штрајк во училиштата и детските градинки, каде вработените бараат зголемување на платите согласно минималецот. Во Струмичко, според информациите, настава не се изведува никаде, додека во градинките секое дете што се носи се згрижува. Деца се згрижуваат во централната градинка и градинката кај Никола Вапцаров. За нив се грижат негователи и воспитувачки кои не штрајкуваат, но тие се во мал број, соопштуваат од регионалниот СОНК од Струмица, од каде велат дека за сега не се регистрирани притисоци. Сликата не е идентична во Гевгелиско-Валандовскиот регион. Таму регионалниот координатор на СОНК, Даниела Караманова, вели дека имало притисоци да не се штрајкува во детските градинки во Гевгелија, Валандово, Богданци. Тврди дека во Богданци воопшто и не се штрајкува, а притисоци се регистрирани во градинките во Валандово и во Гевгелија, вели Караманова во телефонска изјава за ТВ каналот ВИС. Децата што се донесени пред вратата на градинката, не се затвараат вратите. Сите деца се згрижени. Во согласност со директорите во градинките имаме воспитувачи и негователки кои што се погрижија за згрижувањето на децата. А притисоци за штрајк има во градинката во Богданци, значи не се штрајкува. Значи таму притисоците се најголеми. Во градинката во Валандово имаме 17 кои штрајкуваат, од, мислам, 50 вработени да не се. Во градинката во Гевгелија 43 штрајкуваат од 117 вработени. Според Караманова, не се регистрирани притисоци во основните и средните училишта во Валандовско-Гевгелискиот микрорегион, каде не се изведува настава со исклучок на населеното место Миравци, каде вработени одржуваат настава за ученици од прво до пето оделение, но тие не се членови на синдикатот СОНК. Настава нема ниту во Струмичко-Радовишкиот регион, каде сите просветни работници веќе втор ден штрајкуваат за остварување на своите работнички права.